Во рамките на второто коло на првата машка одбојкарска лига на Македонија, во сабота на програмата се неколку интересни натпревари. Во Проби Штип ќе се одигра источното дерби помеѓу Весна и Струмица. Екипата на Штип УГД ќе гостува на Универзитет Тетово, натпревар кој ќе се одигра во понеделник со директен телевизиски пренос на МТВ. Еве ги комплетните двојки за ова второ коло. Јанта Волеј Вардар, Дибра Волеј Борец, Лирија Шкендија, Весна Проби Штип Струмица и Универзитет Тетово Штип УГД. Во сабота ќе се одигра и првото коло во А и Б женската прва лига, во која се среќаваат Група А, Фит Фан Вардар жени, Јанта Волеј Форца, Универзитет Тетово, Македонија Макс, Наковски Волеј, женската екипа на УГД ќе биде слободна. Група Б, Јанта Волеј Кисела Вода Бамикор, Пелистер Волеј Ускана, Викторија Волеј Работнички, овој натпревар е одложен, а требаше да го суди штипска двојка Владко Петров и Ѓоше Баџаров. Екипата на Струмица е слободна.